Машки, стоп! Лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп! Лоп-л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 оп! Машки, стоп! Удба мора да работи 24 часа. Денеска нема да ви правам воведи, нема да кажувам алегории, нема да бидам сатиричен, нема да правам шеги на име на власта, нема да ја споменувам опозицијата. Денес ќе дадам еден епохален предлог. Ќе го образложам само со една реченица, пред да ве повикам да ме поддржите и заедно да го направиме голема народна акција која уште еднаш ќе покаже дека македонецот не е само колнач, туку патриот. Свој на своето кој безусловно си ја сака собствената земја. Барем ние што останавме, што си ја сакаме Македонија, покрај символите кои што ги има една земја и кои се национални, а требаше да бидат и државни, како жолтиот лав и сонцето од Кутлеш, секоја нација има личност која ги поставила основите на националната кауза. Кога веќе во еден друг клип зборувавме дека сите народи околу нас и око се се повеќе се плашат од нас поради синдромот Александар, сепак ние мораме од стотиците македонски дејци низ историјата да го одбереме најзначајниот. Од овие предавниците, после Ацо што му е растурирала империјата, никој не заслужува да биде спомнат, исто како некои денешни партеници на пример. Само е окей. Ама некако тажно му е приказнала. 14.000 ослепени кои ден денес креираат слепци и кусогледи едноставно не одговараат на македонскиот лик за нацијата. Потоа се ликови како Карпош го наденале на кол. Добро се. Многу дејци, други револуционери, борци за слобода, од кои мнозинството не дочекале старост, но и тие биле епизодисти во македонскиот од пеколо до создавање држава. Па втората светска војна во која сериозен кандидат е Методи Антонов Ченто, првиот председател на Македонија кој ги има сите атрибути да биде македонски национален лик, преведаде малтретиран од комунистите вистински македонски мачени. Од овие новиве некој ќе рече Тито или Киро. Тито. Киро. Тито не е македонец. А ние не сме кој некои соседни народи националните херои да ги земаме и да ни ги ставаат со кралска уредба. Кога било време да ни го стават, не ни го ставале, а сега фала, некои други се обидуваат да ни го стават, па сами ќе се избереме. Еве вака, со патриотска иницијатива. Киро едно време беше окей лик, веројатно заслугите за немање војна во Македонија и непродавање на македонските национални интереси му се огромни. Дури атентат му направија поради тоа, но сепак мислам дека ќе го држи второто високо место со Ченто. Потоа само Борис Трајковски е така да го споменеш и толку. Ако ги земеме овие новиве од осамостојувањето, констатацијата ќе биде во стилот на големиот Горан Стефановски. Македонија ќе имаше повеќе фајде ако татко им ги истолчкаше на камен, нели, тоа е уметничка слобода, мада некои би требало да бидат истолчкани и во американски Toy for Kenneth, затоа што 30 години тамо лижеа неистолчкани. И на крај, неусреќа со нивните големи историски одлуки и нивното ограбување до коска на Македонија. Гледате, дека името не им го споменувам затоа што не сакам да го поганам видеово. Дали еден ден ќе дојдат подобри од нив, дали може би наследните избори ќе дојдат и подобри од нив, ќе видиме. Но ова досега што беше, пу, да се поплукам, било и да не биде повеќе, да не се врати, ама нив да им се врати. И конечно, еве го мојот предлог. Јас, Сашо Тасевски, предлагам од овој момент секоја македонска куќа, секоја фирма, секоја сала, секој објект во земјава и ширум планетава на централниот зид да закачи слика од нашиот еден и единствен Гоце Делчев. Националниот Гоце, македонецот Гоце, Гоце кој го разбираше светот како поле за културен надпревар меѓу народите, кој беше лидер и водач и го даде животот за својот народ и својата земја, за секогаш на овој начин да биде во нашите срца и во нашето македонско око. Сликата на Гоце да биде за секој од нас, да ни дава сила и храброст, мудрост, истреност и верба дека Македонија ќе ја има и да не подсетува на неговата голема мисла. Јас,
Не сум видел народ кој има повеќе предавници од македонскиот. Затоа Гоце треба да биде на сите маици реквизити знамиња на македонската фаланга. Гоце да биде на секој освежувач во автомобил, Гоце да биде во името на нашите кафулиња, нашите производи, на нашето секојдневие. Ни го земаа името Македонија, ни го земаа поимот македонски, да не дадеме да ни го земат и Гоце Делчев затоа што тоа е наш, а тие сакаат се што е наше затоа што најдобро така ќе нас нема. Е, нема, има да не има, јас почнувам прв, Гоце ќе стои тука и во срцето за секогаш. Ајде, македонски народе, за какви идеи си ти, да го ставиме Гоце во нашите мисли, душе и срце на нашите гради и секој дзид нека го краси сликата на Гоце. Излези, момче, право на тераса и поздрави ја Гоцевата раса. Кренете раце високо горе, наше ке биде и Солунско поле. Ај, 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 какао! Лап, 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 машки стап. Даба, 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 даб. Лап, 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 машки стап. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете ова преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрено, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте. Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажа и не заебава, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле честни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на преку Тасевски шоу. А сега, еден стар вид да не биде све зборувам за некои тешки работи, за политики, мрачам, па мрчатор сум па ово. Значи, еден тип што детка отишел кај лекар. И лекар му ми кажа, шо е проблем, бе, дичко? И му кажа, ха-ха, бе, ха-ха, бе, многу дъткам, е, беш ми матер, многу ми е тешко, сум манава, што ја имам. И докторов му рекол, ај, вика, чекај, може ќе решиме проблемот, вика, нема ништо што не е нерешливо, по никоа шилјачот, вика, не чини многу, вика, ај, соблечи се да те прегледам. И овој шот дъткал се со блекува скроз коло и го прегледува, го прегледува докторов. На крај му вика, вика, дичко, откри, вика, шо е проблемо, вика, за твоје дъткање.
И овој шутет како као, што е, докторе, кажу и. Му реко, слушай, кај ти дъткрсаш, имаш голем кур. Како бе, поради тоа дъткам. Себе да ки ти кажам, кај ви како кафти, вика, ој, не де Боже, вика да ти се лизне од раце на мочење, вика сите плочки ги кршиш, вика доле, вика до земја, вика ти се влече, вика, и вика ти го имаш тоа кафко, вика с цела кафе од глава, вика ти де, вика доле, вика у кура да се напуни, вика тоа, и вика ти се дешава краток спој у глава, вика и затоа, вика шмелцеш, вика таткаш, и овој му рекол, добро бе, докторе, чаре. Вика лесно, вика чаре, тоа вика слушај, вика. Има чаре, се вика ке ти го исечам, вика патлако, ке стајме, вика пократок, но вика на некој, на негово место, вика и гале ке не може, вика више нема да даткаш. И овој ме рекол, ајде, докторе, ако е тоа леко. И овој му го исекоје, му става нос, му вика, ајде се го оди, после месец дена дојди на контрола. И речено сторено, поминуваат месец дена, доаѓа овој типов шо дъткал на контрола, доктор ми вика, и овој доаѓа овој типов шо дъткал влада во ординација, кај докторот со виски, со све, онака, носи го става виски, вика, доктор вика, како да ти кажам, поткова ми го исече, коми стајнов, неам проблем, вика, збораме лок фентен со милина, на луѓево вика да ме слушаат, вика стварно уживаат од тоа. А докторе вика да ти кажам една работа. Се вика не таткам, али морам да ти признам, со кој новиот сум малце понесреќен, вика. Кажам искрено докторе, сакам вика да го имам стариот, вика да ми го вратиш. И го докторот, касно палиш бе, брат, не е фер, кој те е бе, искачај на двор. Е така.